На месец дена пред испраќањето на старата и пречекот на новата година, Општина Кочани ги започна активностите околу новогодишното украсување на градот, традиција која се остварува неколку години по ред. Според информацијата добиена од надлежните служби на општината, годинава за украсување на градот ќе се користат светлечките и други елементи набавени минатата и предминатата година, што значи дека општината годинава нема да потроши финансиски средства за оваа намена. Според програмата ќе се осветлува просторот покрај Кочанска река од плоштадот кај Собранието до мостот кај Војниот одсек, потоа од училиштето Свети Кирил и Методи до градскиот базен, како и по улицата Тодосија Паунов, од кај Кузе 2000 до мостот кај Војниот одсек. Новогодишни украси и светлечки елементи ќе има и во градскиот трговски центар, каде што традиционално е и најголемото собиралиште на повеќе генерации кочанчани пред и за време на новогодишните празници. Ќе бидат поставени светлечки топки, светлечки вертикали, како и голема новогодишна елка како символ на новогодишното празнување. Се очекува во наредните денови во новогодишен амбиент да бидат и повеќето излези од продавници, маркети и трговски дуќани во градот Кочани.